Камерната изложба на ликовниот уметник Трајче Чатмов е поставена во Уметничката галерија во Гевгелија. Мотиви од животни и богат колорит доминираат во триесетината дела на Чатмов. Авторот вели дека оставил да го води инспирацијата и не се држал строго до одредена тема, па во колекцијата слики може да се сретнат повеќе тематски целини. За мојата изложба можам да кажам дека се состои од едно 30 слики. Претежно се платно, акрил на платно. Може би за прв пат немам некој конкретен концепт да се држам во рамки некој, нели, тематски. Напротив, си имам дадено овдека една мала слобода во однос на таа работа. И изложба се состои од слики на птици, животни, може би религиски некои символички теми. И искрено кажано, за прв пат и е вака камерна, обично се поголеми форматите кои што ги излагам, но сум изненаден дека тоа убаво се скоцка. Јас сум лично задоволен од целиот овој момент. Ми се допаѓа поставката. Милош Милосавлевиќ за сликарството на Чатмов ќе рече дека станува збор за експресионизам на современото живеење. Тој потенцира дека го следи Чатмов од неговата прва изложба и во период од 30 години тој поминал огромни сликарски растојанија. Денешното сликарство кое Чатмов го прави препознатлив на регионалната ликовна сцена, колористички е богато, каде палетата на прв поглед сирова, крие сензибилни и експресивни, добро изградени површини. Формите се поетски, разиграни, се усудувам да кажам матисовски. Но, за разлика од Анри Матис, каде индивидуата се става во втор план со цел потенцирање на ритуален сегмент, ликовите во сликите на Чатмов се Оваа изложба е дел од годинешната програма за култура на општина Гевгелија.